како што кажав, по анкетата продолжуваме понатаму со Здрава Македонија. Во наше денешно издание ќе го заокружиме на малку поинаков начин од тоа што сте научени и вие и ние, да ќе поразговараме за нешто што е актуелно, интересно и оно што престои. Меѓу друго ќе отвориме уште некои проблеми и евентуални нивни решенија. За прв пат во Здрава Македонија денеска градоначалникот на општина Прилеп Илија Јовановски. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, драго ми е што сте тука, ете што можеме прв пат и официјално на ваков начин да се запознаеме и да поразговараме. Ние често знаеме да комуницираме со општина Прилеп, што за Свети Никола, што за Прочка, нешто што нели градот тоа на еден свој посебен идентичен начин го одбележува. Доаѓа Прочка, освен нели во некои градови кои што организираат, да кажеме, забава од некаков тип, Прочка има посебно значење за Прилеп. Какво е тоа? Добро. Пред се благодарам за поканата што ме поканите да бидам ваш. Драго ми што сте тука. Денешен гостин и поздрав до гледачите на Канал 5 телевизија. Како што рековте, Прочка е посебен ден за Прилеп. Последниве неколку години посебно внимание се одделува, поточно 17 години. Живее карневалот во Прилеп секоја година. Тоа е традиционална манифестација во Прилеп што се одржува, така да и оваа година продолжуваме со таа манифестација. Апсолутно се подготвуваме, подготовките се при крај, така да ние за петок кога почнува практично карневалот, ќе е петок, сабота и недела, значи 16, 17 и 18 февруари. Подготовките се при крај, спремни сме, чакаме да пристигнат околу 1000 гости кои што треба да присуствуваат на оваа манифестација. Ќе дојдат гости од повеќето градови од Република Македонија, од нашите соседни републики, Србија, Црна Гора, Албанија, Бугарија, а исто така ќе дојдат и од Меѓународната федерација на карневалски градови, од Европа, од неколку градови, посебно Скандинавијата, така да ќе дојде и председателот на Федерацијата на карневалски градови на Европа, господинот Ван дер Крон, кој што ќе биде наш гостин, кој што ќе се дружи овие неколку дена, за овој спектакл кој што прилепчени го очекуваат и го слават секоја година. Мислам дека и оваа година ќе продолжим на истиот начин, затоа што се вклучени сите основни училишта во децата до 14 години, имаат своји групни маски, кои што ќе се представат, посебно тоа е на 17 во сабота, на тој свој детски карневал, а инако да кажам дека во петок почнува на Пладне, кога ќе се изложат маските на овие децата кои што ќе учествуваат. И при тоа ќе има и доделување овој одделни награди за тоа. А инако главната манифестација на Прочка ќе се случи на 18 во 13 часот, кога сите учесници ќе настапат на сцената, каде што ќе продефилираат пред многобројната публика и жирито што ќе биде направено, што е веќе направено, и при тоа ќе се доделуваат соодветни парични награди и дипломи, и тоа ќе оправи Сдруженијето на прилепските мечкари, кои што се многу познати не само кај нас, туку и пошироко во светот, кои што нешто значат за Прилеп и посебно за овие проштени поклади кои што секогаш нешто прават во градот, привлекуваат внимание, посебно не за прилепчени, пошто прилепчени ги знаат, туку за останатите гости кои што доаѓаат од надвор, и при тоа ќе бидат, како што кажав, доделени овие награди. Тоа е една атракција на некој начин, дефинитивно со она што ќе се случува во недела. Во недела. И завршува во недела највечер во 21 часот за гостите што ќе бидат на оваа манифестација, ќе бидат карневалска забава вечерта во ресторанот на хотел Липа, каде што ќе биде завршната вечер на сите овие гости. И уште да кажам за Сдруженијето прилепски мечкари, за во понеделникот, кога почнуваат постите, велигденските пости, во манастирот Свети Ѓорѓије во близина на Прилеп ќе организираат ручек, последен ручек, постно гравче во знак на почеток на овие пости. Одлично. Значи тоа е она што ќе се случува викендов, да кажеме, во Прилеп, кога станува збор за и уште еднаш сакам да ве поканам сите вас и граѓаните на Република Македонија кои што уживаат во овие карневалски денови, во карневалски забави. Ги поканувам сите да дојдете сите во Прилеп на овој
нова карневалска забава, нова карневалска манифестација, каде што ги уживаме сите заедно. Да, добро, за прочка сигурно нели ќе биде прилеп во центарот на неминието, освен денот како ден за секој семејство во Република Македонија кога стана збор за празникот Прочка. Посебно уште ако сакате, значи посебен ден е исто така Прочка во сите градови, ама во Прилеп има традиција, кога младите одаат кај повозрастните да земаат прошка, да се простат за она што грешиле во текот на претходната или оваа година. Да. Поправете ако грешам, Прилеп ќе биде втор град во Република Македонија кој што ќе прави дневен центар за луѓе со или деца, поправете, со церебрална парализа. Тоа е вистина или? Вистина е тоа. Значи Прилеп ќе биде после Скопје вториот град во Република Македонија каде што ќе имаме дневен центар за децата со церебрална парализа. Во тек е проектот, значи проектот е уствари направен, во тек е тендерот за што го распиша Министерството за труд и социјална политика за реконструкција на објектот. Значи објектот се знае кој е, треба да се направи реконструкција, така да очекуваме во текот на мај да биде реконструкцијата направена и мислиме ако се оди по планот од јуни дека овој центар ќе почне да работи, така да тога ќе бидат згрижени децата, отприлика околу 25 до 30 дечиња ќе бидат згрижени во овој центар. И уште еднаш сакам да напоменам што е меѓу другото доброто во овој центар, освен што ќе бидат згрижени децата со церебрална парализа, ќе има олеснување за родителите на тие деца, ама сите вработени што ќе бидат во центарот за детска парализа ќе бидат едни од родителите на тие деца кои што ги исполнуваат условите да бидат работени тука. Значи да си работат таму како вработени. Како работени. Така би тоа би дошло две во едно. И ќе бидат згрижени децата, своите деца, и своите родители ќе ги одгледуваат децата и родителите ќе бидат вработени. Да, убаво замисли. Тоа е нешто што се мислеше, не знам, подолго време назад или од почетокот на мандат? Пошто сум јас лекар, мислам дека секојдневно се содружувам со децата со церебрална парализа, ги знам нивните проблеми, ги знам нивните маки, ги знам маките на родителите и прво што ми падна на памет кога се кандидирав за градоначелник на Прилеп, да го направам овој центар, тоа ми беше императив. Че не можевте да поминете преку тоа, да, сигурно, разбирам, да. Освен по тутунот, Прилеп е познат и по мермерот, нели? Точно. Тоа го знаат добро и граѓаните на Република Македонија и оние кои што, нели, се занимаваат со, да кажеме, со оваа професија или малку повеќе прочитале или слушнале, како град што е, нели, идентичен. И сега генерално има забелешка од дел од граѓаните дека тоа се големи камиони кои што носат мермерни плочи по неколку тони, па тоа е гоништува градот, џабе нешто се или залудно нешто се гради или се асфалтира улица ако нели тој камион редовно секој ден да поминува, го штетува, ја штетува улицата, патот, па не да може да падне некого да разбирате. Има ли за тоа некакво решение? Мислам дали вие како градоначелник размислувате нешто да превземете во однос на тоа? Да, се што кажавте е точно и мислам дека како градоначелник една исто така од првите работи што ми падна на памет дека треба да се направи во Прилеп, да се растерети сообраќајот со камионите, тешките камиони кои што се тешки преку 40-50 тони, кои што превезуваат плочи на мермер или тие томболони, кои што мора да поминат низ центарот на градот и тоа го ништува како инфраструктурата воопшто и загадувањето од екологски аспект, меѓу другото. Така да правиме еден проект за обиколница од 4 рудници во близина на Сивец, каде што е мермери комбинат, има уште 3 други помали рудници, кои што сите заедно ги насочуваат своите камиони кон Прилеп, за да се на целинскиот терминал таму, за да се направат тие документации. Мислам дека овој пат направивме еден план за таа да направиме обиколница, да тие камиони од местото од каде што се црпи рудното богатство, мермерот, да не оди во Прилеп, туку да оди преку една заобиколница директно на магистралниот пат во близина на Плетвар. Така да со тоа ќе се растерети сето на механизација што треба да поминува и еколошки аспект, што кажав,
а и временски се тоа и поевтино ќе биде и за сите компании што извозуваат, експлоатираат рудно богатство, мермер. Така да тој обиколен пат ќе биде околу 4 до 5 километри од местото каде што се рудниците до магистралниот пат. Ќе заврши многу работа. Ќе заврши многу работа. И мислам дека тој веќе во проекција тој пат. Од прилика колку ќе трае експроприацијата на местата каде што треба да поминува тој пат, ќе зависи за колку време ќе го направиме, за колку брзо ќе го направиме. Јас се надевам дека за наредните 2 години тоа ќе го направиме. Тоа важно постои наша желба. Почнати се преговорите. Забелешките бидејќи се на место на граѓаните. Апсолутно се на место и мислам дека тоа ќе значи многу за градот и за луѓето што експлоатираат мермер. Така. Едно од темите кои што меѓу другото ги засегаше, да кажеме, поголемите општини или градови во Република Македонија, беше она поскапување на водата. Ки има, нема да има, што ќе направи градоначалникот, бидејќи генерално нели во поголем дел од Република Македонија се сменја градоначалниците. Ки има ли поскапување, нема да има поскапување, ќе пркуси, нема да пркуси на регулаторна комисија и така натаму и така натаму. Каква одлука ќе се донесе? Бидејќи генерално водата е една од сметките кои што да кажеме најниска во споредба со другите, но кога ќе се качи, кога ќе се спомене некакво покачување, луѓето реагираат. Ваш став, коментар, она што прилепчани може да очекуваат. Да. Сите знаеме дека регулаторната комисија донесе одлука да се покачи цената на водата на ниво на Република Македонија. Да. Посебно беше регионот Прилеп и Прилепско, каде што добиваме вода од регионалниот водовод Студенчица. Таму водата требаше да се поскапи малку повеќе како на други места, например како од Скопје или како источно. Имаше да разлика малку повисока, да. Тоа регулаторната комисија го направи од некоја цифра каде што требаше да биде драстично покачена водата. Заедно се договоривме со комуналното јавно предпријатие Водовод и канализација, направивме некоја анализа и одлучивме оваа година водата во Прилеп да не поскапува. Нема. Еве кажувам јавно на граѓаните на Прилеп дека оваа година водата во Прилеп ќе остане на истото ниво како што беше досега. Добра. Конкретно тоа што ни интересираше, нели како ваше размислување, како ваш став. Што сега се прави во Прилеп, како оно што се предвидува? Доаѓа лето, добро, Пивофест не е далеку, во ред. Но она што еве вие како градоначалник во моментов работите, на што сте конкретно сконцентрирани пред да го превршиме. Кажавме за она што ни интересираше за дневниот центар за деца со церебрална парализа, што е нели голема работа, апсолутно. Кажавме за она што се планира како обиколница да се растерети сообраќајот во центарот, она што е, да кажеме, актуелно. Што е актуелно и акутно за Прилеп инфраструктурата. Голем дел од улиците се оштетени, мислам дека е оштетувањето на повеќе места во градот, да не кажам секаде. Посебно чекаме да заврши зимскиот период, распишани се тендерите за поправање на дупките што се на големите улици во Прилеп, а исто така распишани уште 2 тендери за реконструкција на улици и за правење на нови улици. Имаме отприлика околу 60 милиони денари за сите овие 3 проекти, така да распишани се тендерите. Од април стартуваме со комплетна реконструкција на инфраструктурата во Прилеп, што се однесува до патиштата и улиците во градот. Мислам дека почнувајќи од март, кога ќе завршат сите овие тендери, ќе почнеме да ги реконструираме улиците и се онаму каде што имаме планирано со планот за програмата да се прават тие нови улици што треба да се направат. Исто така имаме предвидено 16 милиони денари за реконструкција на речното корито во Прилеп. Добро. Тоа е многу битно, што е многу важно и одредена сума на пари околу 6 до 10 милиони денари имаме планирано за подпорни зидови, каде што треба да се направат. И треба еден одводен канал што треба да го направиме во наредниот период. Тоа е малку поголема инвестиција, ама оваа година имаме предвидено 16 милиони исто така за одводниот канал што треба да оди покрај Маркови кули, што добиваме со него, со сите оние поројни дождови што... Тоа сакам сега да прашам, нели пред неколку години имаше на Пивофест пати дожд? Да нема такви поројни дождови, кога би се направил овој одводен канал, би се растеретила сета вода што би доаѓа од Марковите кули со овој зафат.
а се надам дека наредната ни понеделната година тоа ќе го направиме и на другата страна, на источната страна на Прилеп од Селечка планина, каде исто така се случуваат вакви поплави. Ви благодарам многу за разговорот, за гостувањето, за вашето присуство денес, ке рано утре доаѓате од Прилеп, па малку да поразговараме, колку толку да ги запознаеме граѓаните со вас и со она што го имате како градоначалник во својот план. Ви благодарам уште за поканата и сигурно изрупа ќе видам да го сте кога поканите. Апсолутно. Беше тоа градоначалникот на општина Прилеп, господин Илија Јовановски. Не заборавајте, порочка, ден за вашите семејства, но и за можност да се посети Прилеп, кој што порочка е традиција во овој град.